нацрт генералниот урбанистички план. Денеска беше презентиран пред Струмичани на јавна расправа на која Струмичани ќе можат да дадат своји предлози и сугестии на предложените решенија. За истите, денеска се одржа јавна расправа, на која проектантот Томе Ефтимов ги изнесе урбанистичките решенија за генералниот урбанистички план, кој предвидува измени за одредени блокови во сегашниот опфат. Повеќе површина за градско зеленило, урбанизација на приватно земиште за друга намена, предлог за нови сообраќајници, беа дел од предлозите на јавната расправа. Според веќе усвоените дупови, доколку се продолжи со постоечката динамика на изградба на станови, планираната вкупно изградена стамена површина во град на Струмица во однос на постоечката ќе се зголеми за околу 600.000 метри квадратни со просечна или за 6.000 станови со просечна површина од 100 метри квадратни бруто површина. Имајќи го во предвид фактот дека веќе постоечките станови ги задоволуваат потребите на жителите на градот, со планираните нови стамбени градби ќе се создаде вишок на станови со последица празни градби, отпочнати незавршени градби поради презацитеност на пазарот. Од наведените причини, во наредниот период необходно е да се сопре понатаможното непотребно ширење на градот и да се воведе рестриктивна политика на стамбена изградба со планирање на следните мерки. Блоковите 39/1, 40/1, 40/2, кои со предходниот генерален план се планирани со намена домување, се планирани делумно со намена зеленило и делумно земјоделско земјиште. Намалување на процентите на изграденост и коефициентите на искористеност во стамбените блокови за сметка на зголемување на процентот на зелени и рекреативни површини. Реурбанизација на ниво на детални планови во стамбените блокови со вградување на новите одредби од генералниот план, но со истовремено почитување на стекнатите права на парцели за кои веќе се отпочнати постапки за реализација на градби, како и планирање на комплекси на градби со низок процент на изграденост и коефициент на искористеност, со кои ќе се добијат градби со повисок стандард на домување. Нацрт генералниот урбанистички план е за следните 10 години. На денешната јавна расправа поднесени се над 200 анкетни листови од граѓаните кои имаат своји забелешки. За него, освен денешната јавна расправа, ќе има и стручна расправа, која ќе се одржи на 14. ноември. Учесниците на стручната расправа во рок од 15 дена ќе можат да ги достават своите забелешки, кои ќе влезат во извештајот што ќе го изработува стручната комисија.